Откако после 3 месеци, ништо не направи. Власта реши работата за санација на обиколницата да ја даде на фирмата Транспет. Се работи за фирма, чиј собственик е блискиот пријател на Никола Груевски, Сеат Кочо. Се работи за истиот оној човек, кој што Никола Груевски го споменува во бомбите како оној со Сеат Ибица, кога мести и други тендери за него. Се работи за фирма, која што само од 2012 година до денес има добиено над 63,4 милиони евра работа од страна на државата.